Ви поканувам да се запознаете со следните вежби во изразување што може да ги вршите во работилничките групи. Вежба. Мојата експресија. Вежба која ги прикажува различните можни изрази на истата состојба кај различни луѓе, која го поддржува осветлувањето на оваа разноликост, која дава искуство на различната индивидуална експресија во споредба со експресијата на другите, која го поддржува прифаќањето на разноликоста и активира прифаќање, отвореност и заинтересираност за разноликоста на експресиите. Учесниците, целата група стојат во круг, стојат поинако од обично, со грб кон средината на кругот задачата може да се извршува во помали подгрупи, но со оглед на ова решение, ефективноста на учењето на луѓето ќе се намали заради олеснување на работата и намалување на социјалната изложеност, намалување на стравот од прикажување на својата експресија. Водителот има задача да ја даде групата клучот на експресијата која е збор или кратка вербална форма што опишува нешто експресивно, карактеристично, убедливо, познато на учесниците како на пр. Гнев, страв, радост, задоволство, емоционални состојби, сонце, бура, молња, тишина, ветер, зима, лето, есен, пролет, челик, земја, дрво, исток, запад, север, југ, долга опашка, остар нокат, зелен ливада, семејство на лебеди и така натаму. Учесниците имаат задача да го пронајдат својот начин на изразување на овој феномен и кога ќе бидат спремни да се свртат кон средината на кругот и да се прикажат на својот начин себе си во улога, себе си во квалитетот на клучот на експресијата, со други зборови да покажат, например, ветер, гнев, сонце, љубов. Задачата на водителот е да ги охрабрува учесниците да се изразуваат преку движење на гласот и да следат внатрешни импулси во експресијата, да дозволат себе си да се однесуваат во согласност со природата. Прва варијанта на вежбата. Учесниците во било кој редослед, кој е спремен, се вртат кон средината на кругот и го покажуваат својот израз на клучниот збор, не го ограничуваме времето освен ако некој значително подолго од другите би го заземал просторот, темпото се појавува само, преку интуитивно влегување во кругот од поединечни луѓе. Оваа фаза може да заврши кога сите ќе ја покажат својата експресија, или кога водителот ќе предпостави дека оние кои се уште не се прикажани нема да го сторат тоа и ќе дадат друг клуч. Тогаш, сите повторно се вртат со грбот кон средината на кругот и вежбата почнува одново и трае толку долго додека учесниците не покажат знаци на замор. Тогаш може да заврши, може да премине на разговор или на втората варијанта, да ја реализира пократко од првата. Втора варијанта на вежбата. Подавањето на клучниот збор за експресијата, водителот дава момент време за подготовка на целата група и ги поканува сите истовремено да го прикажат истиот клуч на експресијата. Задачата на водителот е да ги усети учесниците на можноста да бидат во својата експресија додека во исто време ги наблюдуваат експресиите на другите на истото зборување. Оваа варијанта може да се изведе самостојно, може и да се користи како резиме на првата варијанта користејќи клучеви на експресија што се особено значајни за дадената група. Меѓу различните клучеви за експресија, вреди да се направи пауза за подлабок дишење, утврдување и подготовка за следното. Предлози за прашања за дискусија. Како ви работеше во оваа вежба? Како се чувствувавте во неа, кои емоции се појавија во вас? Што ви беше тешко? Што ви помагаше да го освободите вашиот израз? Како влијаеше на вас наблюдувањето на друг израз на истото кај останатите? Што откривте? Што дознавте за себе? Што ви покажува во секојдневниот живот? Каква е практичната значајност на оваа наблюдување? Како да ја внесете во животот? Што може да се промени на подобро, ако ја користите? Вежба. Мојот модел на изразување. Оваа вежба поддржува длабоко разбирање на својата изразување и опуштање при незиното изложување на светот. Работа во тројки или помали подгрупи. Задачата на оној што води е да дава инструкции чекор по чекор, да помага при изборот на учесниците во подгрупи, да поттикнува, да поддржува и да следи да се држат до темите на работата на групата, да предлага прашања за зголемување на свеста околу откријата на учесниците.
Учесниците на сесиите седат самостојно во првата фаза. Секој од нив има за задача да избере пет личности од шоу-бизнес, филмови, живот, семејство, кои ги знае и кои се интересни за него, интригантни, привлекувачки, имаат нешто што би сакал да имаат исто како и тие во однесување, начин на живот, пројавување, живот, работа, забава и така натаму. Потоа учесниците седат во подгрупи и нивната задача е да ги споделат описите на тие личности што може поподробно. Задачата на слушателите е да поставуваат прашања кои зголемуваат свеста за личностите на кои другите учесници се моделираат, да бидат заинтересирани и внимателни за тоа да говорниците се држат до темата, да не бидат носени во друга насока од емоциите од задачата. Прашање инспирации за слушатели. Раскажи повеќе за оваа личност. Што те привлекува кај неа? Што е важно за тебе, вредно во тоа? Зошто сакаш и ти така да се пројавува? Како мислиш дека дојде до тоа оваа личност да се пројави вака? Што сакаш да постигнеш за себе преку таквата експресија? Какви се вашите рефлексии по вежбата? Како сега ги разбираш специфичностите на вашата експресија? Дали вашата експресија бара корекции, работа, или може би може да биде прифатена таква каква што е? Зошто е добро да бидете свесни за изворите, моделите, потребите, начините на вашата експресија? Поставување на овие прашања од страна на оној што води групата има за цел да поттикне рефлексии и заклучоци кои ќе ослободат од прекумерната потреба за корекција на своите експресивни однесувања преку свестување на нивните извори и сврзаните со нив потреби, визии за себе си, истовремено може да поттикне за усмерување на напорите кон конзистентно прифаќање во согласност со себе си, прифаќање и развивање на својата природна експресија, барање на рамнотежа меѓу незините составни делови кои потекнуваат од различни модели од минатото, одбивање на едни, засилување на други. Ова беше последната вежба која ја планиравме за вас во рамките на серијата на филмови на темата експресија и импровизација. Исто така ве охрабрувам да се запознаете со останатите филмови приготвени како дел од нашиот проект. Запомнете, импровизацијата, способноста за создавање и донесување одлуки на тек, без предходно планирање, е клучна во многу области на животот, не само на сцената, туку и во бизнисот, во науките, или дури и во секојдневните разговори. Преку импровизацијата учиме за слободата, еластичноста на мислењето, а исто така и за храброста во презентирањето на нашите идеи. Експресијата, од друга страна, е способноста да ги изразите вашите чувства, мисли и идеи на јасен и убедлив начин. Тоа е способност која помага во комуникацијата со другите луѓе, во изградбата на врски, а исто така и во изразувањето на себе како уникатна личност. Експресијата е исто така клучна за разбирање на себе и своите емоции, што е изразително важно за нашето емоционално здравје. Поседувањето на овие вештини ни дава поголема самодоверба, ни помага подобро да се разбереме себе и другите и овозможува подобра адаптација на менувачките ситуации. Тие се изразително важни и во приватниот и во професионалниот живот. Благодарение на импровизацијата и експресијата, можеме да станеме поиновативни, еластични и отворени за нови искуства. Токму овие вештини ни овозможуваат креативен пристап до проблемите, брзо прилагодување на менувачките услови, како и ефикасна комуникација со другите.